со американска помош ќе се стимулира вработувањето на луѓе со попреченост од велес. Агенцијата за меѓународен развој USAID спроведува проект за зголемување на можностите за вработување на овие лица и подигнување на јавната свест за нивните способности. Денешниот настан е организиран за да ги презентираме активностите кои што ги спроведува проектот. Инаку проектот постои веќе 2,5 години, од август 2012 година и ќе трае до август 2016 година. Главната цел е зголемување на економските можности на лицата со попреченост, што би значило нивна инклузија и на пазарот на трудот, а според тоа што ќе вклучиме на пазарот на трудот, има возможност и социјална инклузија. Проектот за практиканска работа и вработување на луѓето со попреченост денеска USAID го промовираше пред собствениците на фирми, невладините организации и општинските установи. Според локалните власти, Велес континуирано спроведува проекти за отворање нови можности за лицата со попречености. Ние го поздравуваме како општина секое поле кај што се работи за овие лица, бидејќи се тоа нашите категории на најранливи граѓани. Исто така ќе ги вложиме сите напори да има овозможивен на USAID овој проект да ги доближиме до бизнис заедницата и да направиме многу повеќе на полето на вработувањето на овие лица, бидејќи се лица кои што можат да дадат исклучителен допринос, само треба да им се пружи можност. Според истражувањата на Агенцијата за меѓународен развој, луѓето со попреченост се уште се невидливи во општеството. Најчесто немаат еднаков пристап кон услугите, а ниту општеството има корист од нивното знаење. Овој проблем е највидлив кога се работи за нивно вработување, велат од USAID. Поред меѓународната конвенција за правата на лицата со попреченост, тие имаат еднакво право на работа како и сите други. Тоа значи право слободно да изберат работа на пазарот на труд и право на отворена, инклузивна и пристапна работна средина. Проектот за практиканство и вработување USAID досега го реализирал во три региони во државата. Обучени се околу 300 лица со попречености, а 80-тина од нив веќе се вработени. Од Агенцијата за меѓународен развој велат дека интерес за вработување постои и кај велешките компании. Голем дел од овие вработување се во постојани, значи во редовни компании, не во заштитни друштва, покажува дека интересот кај компаниите се поголем и поголем. Еве и во Велес веќе имаме остварено средби со 10 компании, зборувам директни посети. Ќе продолжиме со тие посети и од овие компании некои веќе изразија желба да им пратиме профили на лица кои што би можеле да одговорат за одредени работни позиции. Инаку проектот за помош при вработување на луѓе со попреченост се реализира трета година поред. Трипати задзвони училишното дзвоно за евакуација во средното училиште Јовчете Сличко во Велес. Причина е пожар. Ова беше денешната вежба која изработија учениците и персоналот во училиштето заедно со екипите на противпожарната единица. Надлежните велат била успешна. Учениците навреме го напуштиле објектот и сите биле безбедни. Имаме пожар во училиштето, има секој обврска од професорите, имаат тим за противпожарно обезбедување, односно за евакуација. Се дзвони три пати долго дзвонче каде што се најавува дека училиштето е во опасност. Учениците по двајца се минјаат по скалите, без паника, не многу брзање, значи, за да излезат од просториите. Дел од денешната противпожарна вежба беа сите ученици. Будно ги следаа инструкциите на пожарникарите. Велат дека била интересна, добро е што научиле како да постапат во оваква ситуација. А мислам дека се многу важни, бики тоа може да учиме дали може да преживееме ако има овакво случај на пожар. Па беше бики во прва вака се случува, беше малку необично, ама и интересно. Па да, вежбата е многу интересна, за прв пат ја правиме во нашето училиште и мислам дека од големо значење затоа што мислам дека треба да бидеме спремни за да се снајдеме во случај на пожар, доколку дојдеме во случај на ваква ситуација. И мислам дека е многу битно за да знаеме како да постапиме. На противпожарната вежба учениците видоа и сегмент како да помогнат кога некој е во непријатна ситуација. Ни даваат аларм дека некој е залутан по ходниците или по просториите во училиштето и одиме да провериме со моите вработени да го пронајдеме човекот кој што беше во овој случај ученикот, значи се извинувам, и со тоа го излекуваме повредениот училиштето и докажуваме дека противпожарната единица е спремна да ги спасува. Правилна грижа за учениците и нивното здравје.
Тоа е дел од програмата за работа на училиштето, а евакуацијата од пожар секако е дел од неа. Директорката вели дека денеска сите научиле многу. Учениците максимално се справија со ситуацијата и исто така и нивните професори и сметам дека се доволно подготвени кога би се случила некоја ваква ситуација од непредвидени размери. Вакви вежби согласно Законот за пожарникарство во наредните денови ќе се изведат во сите основни и средни училишта. Нема нови заболени со туларемија во регионот. Ова се официјалните податоци од Институтот за јавно здравје. Тој денеска во писмено соопштение испратено до медиумите информира дека заклучно со 20 март во Македонија биле регистрирани 23 случаи на туларемија. Најголем дел од заболените живеат во територијата на општина Лозово. 9 мина се од селото Каратманово. 2 случаја се регистрирани во Лозово и по еден во селата Коселери и Нјеманци. Инаку, според извештајот на Институтот за јавно здравје, најголем дел од заболените во државата се на возраст од 20 до 29 години. Од вкупниот број носители на болеста, 13 се жени, а 10 мажи. По спроведените разговори со заболените, Институтот констатирал дека најголем дел немале контакт со глодари. Дури 14 мина изјавиле дека освен употреба на вода од селските извори немале друг контакт со глодари. Поради ова, здравствените власти спроведоа темелна проверка на чешмите во селата каде има заболени. Така во Каратманово кај сите извори е откриено дека водата е загадена. Во неа се откриени фекално загадување, бактерија Ешерихија коли и нитрати. Инаку туларемијата е акутна инфективна болест од која заболуваат луѓето и животните. Најчести симптоми се висока температура, зголемени лимфни јазли, треска и главоболка. Акционерското друштво за стамбен простор не предвидува градба на комерцијален објект. Веле засега не е во листата на градови во кои ќе се нудат нови станови. Директорот на друштвото Цветко Грозданов вели дека одлуката за градење стамбен објект ќе следи само ако се утврди дека недостасува понуда на станови. Доколку тврдиме дека немаме заситеност на пазарот и дека имаме зголемено побарување од страна на граѓаните, значи сме спремни да инвестираме поточно да градиме и комерцијална зграда и во Велес. Од акционерското друштво за стамбен велат дека нивните служби постојано ја следат понудата на пазарот. Од нивните истражувања зависи во која општина ќе се гради стамбен објект. Инаку неодамна од стамбен најавија пониски цени за становите кои ги нудат. Сметаат дека на тој начин ќе се намалат и цените кај останатите инвеститори. Според оваа одлука, поевтинување има во Скопје, Струмица и Охрид. Таму метар квадратен поевтини и до 100 евра. Секој пат нашето друштво ги испитува пазарот, поточно потребата или побарувачката на граѓаните во однос на стамбена површина и она што пазарот го нуди поточно заситеността на пазарот од ваква значи, комерцијална градба. Инаку пред околу две недели локалната самоуправа продаде парцела за изградба на нов стамбен објект во дворот на касарната. Според планот, зградата ќе има 6 ката и ќе биде висока 20 метри. Целиот објект ќе има површина од 33.000 квадратни метри. Стамбениот објект ќе го гради приватна компанија. Здруженијето на граѓани кое ја организира Вардарската регата Гемиџи започна со подготовките за 17-тото издание на манифестацијата. Околу 100 гемиџи повторно ќе ја оживеа старата трговска традиција на Велес и Солун. Година во регатата ќе се одржи од 25 до 28 јуни. Маршрутата е добро позната. Патувањето нешто помалку од 150 км започнува од Малото Мовче во 4 етапи со 3 ноќевања во Криволак, Демиркапи и Марвинци за на крај да се пристигне во Гевгелија. Новост во ово издание е податокот дека манифестацијата станува меѓународна. Во Вардар со Велешани ќе пловат и гости од Србија, Бугарија и Словачка. Втора година поред, дел од регатата, освен сплавот и десетина гумени чамци, ќе биде и реплика на оригиналната гемија со која се пловело по Вардар пред повеќе од еден век. Вардарската регата Гемиџи годинава е дел од манифестацијата Велес град на културата.